Со заклучоците за усвојување на годишниот извештај и годишната програма за работа на воспитно-образовните институции, во петок, 27 септември, по паузата за летните одмори, продолжува работата на Советот на Општина Делчево. Во рамки на шестата седница, предвидено е советниците да ги разгледуваат и неколкуте предлог одлуки за вклопување на бесправно изградените објекти во урбанистичко-планската документација на 9 граѓани од Општина Делчево. Во рамки на шестата седница предвидено е советниците да ги разгледуваат и неколкуте предлог одлуки за вклопување на бесправно изградените објекти во урбанистичко-планската документација на 9 граѓани од Општина Делчево. Меѓу точките на дневен ред и предлог одлуката за именување на председател и членови на Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата Делчево, точка која би требало да ја образложи Стојмир Мицески, самостоен референт за сообраќај и патишта во Општина Делчево. Последните неколку точки се предлог одлуки за одвојување на средства за финансиско учество на Општина Делчево во имплементација на проекти од регионално значење, предлог одлука за дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на подрачјето на Општина Делчево за 2013 година, предлог одлука за прифаќање на иницијативата за изменување и дополнување на деталниот урбанистички план на Делчево, локалитет Старо Делчево за една градежна парцела, како и одлука за определување на висина на надоместок и начин на исплата на изборните органи ангажирани на локалните избори 2013 на подрачјето на Општинската изборна комисија во Делчево. Своја седница деновиве ќе одржи Советот на Општина Виница, седница која е закажана за понеделник 30 септември.